Да. Тие што немат возачка, бидете сигурни дека многу подобро возат и многу повнимателно. Не е се проблем у возачка. Плати за возачка од 1000 евра, не положуваш ти, значи праш си положел. И јас имав еден таков случај со еден мој човек, ојде за Штип со возачка у едносмерна улица. Јас сум жив доказ за таа работа. Не е тоа дека ја имам возачка и ќе возам правилно. Пак ќе ми најдат мана. Ако четворките ми работат, краткото едното нема да ми работи, он ќе гледа само да ме одере. Значи, луѓе, не бива вака, верујте. Не бива. Законите се донесени многу лоши у Македонија. Строго. Такви закони, европски закони нема, а не сме Европа. Мада и да сме Европа, ама нема такви закони. Ја во тоа верувам. Доволно ги пратам работите и доволно евра, не што земаме. Работиме цел. Другари, ово е, значи, само исклучиме така, малку е ово. Значи, у 4 саатот ќе собереме и ќе разговараме. Не може на нима шо и текне само на двајца човеци у владата тоа да прават. А нашите деца да трпат за леб. Значи, тоа сигурно ќе биде, нема ово када да се разбира. Абе, треба да Ово ќе се блокира, ќе се најде, значи, нема да биде овај закон така. Да вадиме леб на деца, нема ли? Не може ние да одиме по затвори нашите деца да останат. И да ме затворат, да има зашо да ме затворат, да украдам, да излажам, да ме затворат, а не направам да ме затворат. Абе, шо, 20 години возам, не сум школуван. Шо сега, ја нема.